Ни за законски и стручни неправилности, како и упад во идентитетскиот корпус на македонскиот народ, утврдила работната група при Министерството за култура во формирањето и концепирањето на музеот на ВМРО. Констатирани се неправилности и прекршување на повеќе закони и тоа: Закон за буџет и Закон за спроведување на буџет, Закон за музејска дејност, Закон за заштита на културното наследство, генералните принципи и стандарди на современата музеологија, како и упад во идентитетскиот корпус на македонскиот народ, идеолошка обоеност на музеот како целина и фаворизирање на партиски митови. Дополнително музеот инсистира на возочни фигури во поставката, што го вулгаризира и навредува професионализмот во музеологијата. Тоа што се прикажани насилни сцени и мачни епизоди без да се води сметка за разновидноста на публиката, а особено за учениците, значи игнорирање на повеќе важни аспекти од современата музеологија, се вели во елаборатот на 6-члената работна група со која председаваше историчарот Александар Литовски. Работната група во елаборатот дава и препораки. Меѓу препораките се вели дека музеот треба да се избрише од листата на заштитено културно наследство, но и да се преименува заради искривената историска вистина која ја пласира низ поставката внатре и заради градењето на асоциации со активна политичка партија Кајнас. Промена на постојаната поставка во делови кои се спротивни на историските вистини, што не ги представуваат најзначајните моменти од македонската борба за државност и самостојност, исто така предлага работната група. А поради индиции за можни финансиски неправилности при изградбата на музеот, се препорачува на тамошно испитување на евентуалните криминални постапки. Музеот на ВМРО беше формиран со одлука на владата на Никола Груевски во 2008. Објектот беше изграден за 3 години и отворен на одбележувањето на 20 годишнината од независноста на Македонија. Во него Министерството за култура инвестираше околу 17 милиони евра, а го изгради бетон од штип. За овој проект од Скопје 2014 се води судска постапка по предметот тендери на СЈО. Во него заместење тендер за изградба на музеот во корист на бетонот штип се товарат поранешната министерка за култура Канческа Милевска и тројца членови од Комисијата за јавни набавки при ресорното министерство.